Додека ние имаме луѓе што размислуваат на овој начин, дека ние затоа што сме објавиле сме биле злобни или било криво, ние не можеме да се надеваме дека во Македонија има доволно политичка критична свест. Нема. Во Македонија има клиентела, бе. Клиентелизам. Клиентела. Инаку, Државната комисија за спречување на корупција денес најави дека ќе отвори предмет за да утврди дали запатувањето на синот на Мицковски се трошени пари од државниот буџет, што значи дека не се трошени пари од државниот буџет, инаку не би отвориле таква истрага. Бидејќи, например, не отворија истрага, нас ни одговорија дека бил, сега ќе прочитам кој е одговорот од ДКСК за имотните листови. Само да го најдам одговорот. Момент. Да, пушти реже умеѓу време сликата за што збориме. Да, бе, да. Ајде, пушти ја. Today our prime minister enjoyed in some fish. Yes, Nakim. Very good. Very good English. Ева. Good evening. How do you do? ВМРО ДПМН потврди дека синот на Мицковски бил во САД, председателот имал право на придружен член на делегацијата, што не е спорно, точно е дека има право на придружен член на делегацијата. Како што имаше право на придружен член на делегацијата и како се каже? Димитар Ковачевски Таче, кој што си плати од џеб за ќерка му во Ватикан и во Америка. Како што имаше право на придружен член и Зоран Заев. Да. Кој што исто така, нели се ќерка му ја зема. Мислам дека со сопругата беа. Или со сопругата беше. Се слика со. Да, да, за кој што си плати од џеб, ама тогаш имаше хистерија, фама и така натаму и така натаму, а за ова не. Не. За ова нема. И тоа нашите се навлазува мечка, како може да. Да. Ама види. Знаеш што коментира за ова кај на објавите на ова? Преска на кеш. Дека сме биле злобни. Дека ние сме биле злобни затоа што ние сме објавиле. Нас ти било криво. Како да мислам, додека имаме луѓе кои што мислат дека нас ни е криво, или на било кој што објавил ваква вест дека му е криво, зашто бил син му на Мицковски таму, ние држава не правиме. Значи, нас не ни е уопште криво. Овој човек се финансира од парите на граѓаните. Овој човек взима плата од парите на граѓаните. Овој човек располага со 5,5 милиарди евра пари на народот. Годишно. Да. За секој чекор, овој човек треба да биде отворен, транспарентен и одговорен пред јавноста. Како и зошто отишол? Од каков интерес на Македонија е? Од каков интерес на граѓаните е тоа што во делегацијата бил синот на Христијан Мицковски, керката на Таче или сопругата на Заев? Од каков стратешки национален интерес е тоа што придружни членови на делегацијата се биле овие луѓе. Наместо да биде, например, председателот на МАНУ, придружен член на делегација. Или да биде, на Стопанска комора може. Или да биде придружен член, председателот на Стопанска комора. Или да биде придружен член, не знам, Горас Росоклија. Да. Еден од најголемите умови на денешница. Не у Македонија. Росоклија не сака да се сретне веќе. Не у Македонија, општо. Што имаме ние од тоа што господинот Мицковски го однел неговиот син на во Америка? Што добива Македонија? Што добива граѓанино? Што добиваш ти од тоа што таму бил синот на Мицковски? Или керката на Таче, или сопругата на Заев? Што добиваме ние како нација, како држава, како влада? Што добиваме ние од тоа? Макар платил и осен џеб, што добиваме ние од тоа? Ништо. Не сериозно. Ништо. Не сериозно е што. Не добивам. Екскурзија. Да. Екскурзија е тоа. Ама е, сега една друга работа. Знаеш што е само најголемата трагедија? Да не заборавам, затоа што е многу важно. Оваа фотографија беше објавена на еден од фондациите, каде што Едвард Джозеф е... А, они крија, да. Фотографијата беше скриена.
Оваа фотографија не беше објавена на Фејсбукот, на Инстаграмот на Христијан Мицковски, не беше објавена, дури и членовите кои што беа на членови на делегацијата која се фотографираа со Христијан Мицковски, гледаа на фотографиите да го нема неговиот син. Значи, они криеа дека е син му таму. И случајно оваа фотографија беше објавена од невладината организација во која што работи Едвард Джозеф, со кого се сретнале, и тој си решил да објави оваа фотографија. И така ја македонската јавност прочем дозна дека Христијан Мицковски бил заедно со неговиот син во Америка. Ако ти сметаш дека ова добро и дека е коректно и дека нема никаков проблем, си требало сам да објавиш таа фотографија. Ај пуштете го бројот редакциски на овдека на екран. Данди, сега ќе опуштиме бројот од редакцијава, телефонскиот број од редакцијава на екран, ќе можеш да ни испратиш на Вибер, ќе можеш да ни испратиш на Вибер да ни испратиш фотографијата, да. И што имаме ние да добиеме, зошто ние би биле злобни? Што сме објавили? Мислам, тоа е како ти кажеш. Нема, ако не е проблематично, ќе го објавеа они. Ама види, Милош, додека ние имаме луѓе што размислуваат на овој начин, дека ние затоа што сме објавили сме биле злобни и ни било криво, ние не можеме да се надеваме дека во Македонија има доволно политичка, критична свест. Нема. Во Македонија има... Клиентела, бе. Клиентелизам. Клиентела. Они мислат дека пишуваат... Значи, овие клиенти ве мислат дека пишуваат коментари на социјалните мрежи и дека некој прави скриншот или дека некој ги гледа тие коментари и заради тоа ќе ги награди и ќе им даде работно место директор. Баш они седат цел ден и гледаат дали сте напишале некој лош коментар на Infomax и плусови таму у шта ви пишуваат за да ве вработат. Само тоа прават. Само вие на тоа уво спите и ќе завршите многу работа. Нека спијат. Одговорот, еве да ви кажу, колку ДКСК независно работи и колку сака да биде наистина Државна изборна комисија, Државна комисија за спречување на корупција. Во однос на прашањето дали ДКСК ќе поведе постапка за лицето Христијан Мицковски поради разлики на вредноста на имотот, пријавен од негова страна во анкетниот лист поднесен во 2017 година како директор на ЕЛЕМ и анкетниот лист поднесен во 2024 година по избор за пратеник во Собранието на Република Северна Македонија, ви известуваме дека нема основ за поведување постапка согласно законските надлежности на ДКСК од причина што наведеното лице во меѓувреме не извршувало друга јавна функција. Не дупат. Уште еднаш ка прочитај го за да им стане јасно на сите што збориш. Во однос на прашањето дали ДКСК ќе поведе постапка за лицето Христијан Мицковски поради разлики во вредноста на имотот, пријавен од негова страна во анкетниот лист поднесен во 2017 година како директор на ЕЛЕМ и анкетниот лист поднесен во 2024 година по избор за пратеник во Собранието на Република Македонија, ве известуваме дека нема основа за поведување постапка согласно законските надлежности на ДКСК од причина што наведеното лице во меѓувреме не извршувало друга јавна функција. Значи, доаѓаш, товариш магарето, едно време не си на функција, си кјутиш и после пак идеш на функција. Ама ја не знам дали они разбрале, ние шо ги прашуваме и зашо. Ништо не разбрале. По однос на наводите, изнесени во вашето прашање дека Христијан Мицковски во анкетниот лист поднесен во 2017 година не пријавил имот, часовници и уметнички слики, ви известуваме дека настаната застареност за евентуална прекршечна одговорност во конкретниот случај, дека е настаната застареност за евентуална прекршечна одговорност во конкретниот случај. Аха. Значи тоа што... Тогаш фейк имотен лист направил... Тогаш што лажел, да. Дека и не ги пријавил и ги крија саатите и сликите од 60-70 евра... Тоа е застарено. Застарено е, не може да се поведе постапка. Живеј му направи. Образложението за Горан Момировски. Ајде. Замерник генерален секретар. Во кабинет на председател на држава. Да, што целиот имот му вредеше 120 денари. Целиот имот му вредеше 12 денари. Или 12. 3 денари кола, 6 денари куќа и така. Да.
По однос на прашањето во врска со податоците од изјавата за имотна состојба и интереси на Горан Момировски, заменик генерален секретар во кабинетот на председателот на Република Македонија, Државната комисија за спречување на корупција ве известува дека покрај во изјавата за имотна состојба и интереси на Горан Момировски во изјавите поднесени од други избрани именувани лица забележани се невообичаено ниски вредности на приведениот имот. Причина за тоа е што доколку при пополнување на изјавата за имотна состојба интересите во полето за вредност на конкретен имот, износот се напише со употреба на точка или запирка, на веб страницата на ДКСК се гледа само бројот пред точката, односно запирката. Не дупел Горан Момировски. Точката и запирката. Сајтот не им чита. Па значи, најдена е дупку системот. За да мислат луѓето дека си сирумов, а си функционер, треба само со точка и запирка да ги пишуваш цифрите. И толку. Мечка ги знаеш на властите од срумичката чаршија, не ги знам, пиши брат, имаш, да, пушти го телефона да видат, пиши на Вибер брат. Ке пишеш на Вибер на овој бројот сега што ќе се појави на екран, тоа зиле се кудоважи. Да му се Златко вика, сега почна да ја гледам, осен Васко 360, ке другија нема ни професионализм, ни новинарство, само одработување. Фала ти, Златко. Само да го поздравам, Александар Тренски стана супер фан на Infomax, ти благодарам. Да. Фала ти, Александар Тренски, што стана супер фан. Александар Тренски, да, напише дали сака да биде модератор на канал. Ја ти препорачам, не треба таа работа. Левко Чолески вели, дека се кад дупи рафално. Така е. Оливер Електрик, стана Infomax супер фан. Фала ти многу, Оливер Електрик, што стана Infomax супер фан. Имате право да станете модератори, сите што сте супер фанови на каналот, ако сте за. Кажете, ке ја ставиме модератори, ама ја... Како беше на со син му Ламбе, детето Електрик? Како беше, бе? Не, од К15? Како се вика, малиот рече Ламбе. Добро. На баба му Електра, или на тетка му Електра, да. Спасо, ти благодариме за донацијата. Стајте го бројот на екран. Па нека стоиш што. Мечка, тебе не ти дадена стипендија во Америка. Јас сум член на најстарото здружение на новинари во Америка. На најстарото. Постои од 1870, мисля. Така нешто. Значи, најстарото здружение. И тоа е генерално важи во Америка за десничарско, за поише републиканско. Такер Халсон е, например. У тоа истото здружение. Значи јас сум у истото здружение. Фази да не те пукаат. Ова републиканци ве нешто да, се. Да, јас сум у истото здружение со Такер Карлсон. Е, тоа е голема чест. За мене најдобар новинар на денешницата. Без конкуренција. Го крстиле по дедо му Ламбе, се вика Електрик. Да, така беше. Ете го бројот врти, мислам дека. Да. Да. Доле у кјошета. Ај објави ја слика. Пушти ја слика. Кристијан Миленковски, првото здружение општо, така е, да. Да. Ја дури имам и нјузлетери секој месец, нели, тие ми стигаат и така натаму. И Мечка каква пофалба доби. Тешки муабети со Мичо и Тодор Александров. Нешто ќе те питам, бабо. Ево! Кој ќе му ја пуштат нешто ќе те питам, бабо, на Христијан му текне на мене и ја гаси. Ке му ја расипете песнат. Види. Че, Брендони. И како се седнати. Како... Ево. Невеста, младоженја и кумат. Епа, еле, он и Тимчо. Зето ти невестата. Леле. Ќе го јаде Тимчо. Е, мицика, гори Македонија, ти на прослава. У Америка, по Америките. Село гори. Село гори, мицика на патриотско вече. Ече. До рече. Па.
Ама ова Орово голем придонесе за развојот на културата и проширење на македонската култура по целиот запад.